Во Штипската населба Три чешми, на зградата од подрачното училиште при Обштинското основно училиште Гоце Делчев, денес започна поставувањето на фотоволтаик, необходен за заштеда на електричната енергија. Средствата за овој проект се издвоени од програмата за финансиска поддршка од страна на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, со цел поттикнување на локален развој на руралните средини при Министерството за земјоделие. Како соосновач и партнер во предлог проектот, Општина Штипке кофинансира 33% од вредноста на предлог проектот, а останатите средства се побарани и обезбедени од агенцијата. Пред почетокот на активностите за поставување на фотоволтаикот, заменик градоначалникот на Општина Штип Јане Миланов истакна дека Општината учествува со 100.000 денари, а агенцијата со 200.000 денари, или вкупната вредност на проектот е 300.000 денари. Зградата од подрачното училиште Гоце Делчев е четврта институција каде се поставува фотоволтаик во Штип. Предходно беа поставени фотоволтаици на зградата на Обштинското основно училиште Ванчо Прке, филтер станицата и зградата на територијалната противпожарна единица.